Опозицијата ќе поднесе кривични пријави за сите инволвирани во вчерашното доаѓање на двајца пратеници од мнозинството позитивни на COVID-19 во скафандри во собранието за да го гласаат пети од сет економски мерки. Ваквиот потек во МРДПМН го образложува со, како што велат, намерно туривање на правниот систем и тоа во самиот парламент. Ќе бараме одговорност и мора да има одговорност. Ако дозволиме ваквите случувања во собранието да продолжат, навистина ќе го дерогираме комплетно законодавниот дом. Дополнително на ова и фактот дека и на првата таа фамозна 32 седница беа внатре колегите од Алијанса и Алтернатива и имаше 73 пратеници, а за втората седница имаше 113 или 115 пратеници. Која беше причината за демонстрација на сила, ќе ги прашате луѓето од власт. Представниците на парламентарното мнозинство ги изнесоа нивните аргументи зошто и покрај присуството на опозицијата имало потреба да се повикаат двајцата заболени пратеници. Точно е дека кога се гласа двата закони од петиот пакет, пратениците од опозицијата влегоа во сала на таа седница и ги гласа законите. Но знаете дека предходно беа надвор од салата и знаете дека впрочем со месеци наназад никогаш не можеме да бидеме сигурни кога ќе влезат во салата, кога ќе излезат од салата и дали воопшто ќе гласат. И оттаму не смеевме да оставиме на никаква случајност. Веднаш по настапот на опозицијата прес конференција одржа Талат Џафери. Собранинскиот спикер објаснуваше дека право и обврска на секој пратеник е да присуствува на седниците и дека присуството на заболените пратеници во изолирани кабини во галеријата на собраниската сала е во согласност со здравствените протоколи. Да не мислите дека своја глава ја решив вчера да го применам деловникот, односно протоколот измената тек така. Милион консултации си направи со сите надлежни институции, епа, вие може да мафтате со рака, исто како што мафта и опозицијата, јас ви кажувам на што се заснива конечната одлука. Никој не бил загрозен, затоа што со никој немал никаков контакт од тие двајца пратеници. Вчера собранието по месеци расправи и блокади со големо мнозинство ги усвои законите од петиот пакет економска помош наменет за 60.000 граѓани и фирми погодени од пандемијата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.